Замислете да отстапите парцела на која ќе никне огромна зграда за само еден еднособен стан. Значи, давате парцела за цела зграда за еден стан од 40 метри квадратни. Ова нема никаква бизнис логика, ама затоа има логика во математиките на заедни. Токму оваа логика фрла сомнеш дека бизнис партнерот на Вице Заев, Сашко Брндевски, е само параванот за кој се кријат бизнис интересите на картелот на власт.